Би седната планинска убавица Плачковица за прв пат ги прими во преградка на младите спортски качувачи од Македонија, на прекрасната вештачка карпа, единствена од ваков вид во Македонија. Точно 50 преварувачи од 5 македонски клубови ја имаат честа за прв пат да се надпреваруваат и да ги впиваат воздишките на сите искрени љубители кои присуствува на овој настан, а во режија на качувачкиот клуб Пастиво Штип и Македонската спортско-качувачка федерација. Сите тие се потрудија да организираат настан по сите стандарди и правила, востановени по меѓународен терк. Најбројна беше екипата на домакинот Стиво, кој освои 11 медали, 4 златни, 3 сребрени и 4 бронзени медали. Златни медали освоија Игнат Санев, Натали Трангалова, Васил Карагьозов и Леон Ангелов. Со сребрени одличи се секитија Ева Карагьозова, Калина Стојанова и Тим Бочваров, додека пак бронзени медали освоија Ана Јорданова, Лина Симонова, Ирина Узунова и Давид Берков.